сакал, еве, еден голем поздрав до прекрасните струмичани кои ни приредија едно прекрасно гостопримство, овозможија да овој камп го одржиме во една прекрасна атмосфера. Имавме една прекрасна така работна атмосфера. Семинарот, можам да кажам дека беше доста посетен. За оваа година за прв пат во Струмица, значи, имаме проширување на овој семинар. Ланската година се одржа во Дојран. Беа застапени два инструмента, труба и хорна. Оваа година во Струмица тој состав се прошири, така да семинарот или летната школа беше проширена, плюс со флејта и кларинет. Значи, имавме четири професори на располагање. Можам да кажам дека имаше прекрасна атмосфера, прекрасни учесници, деца кои што си ги сакаат своите инструменти, деца кои што сакаат да напредуваат во животот. Ние сме тука да им помогнеме и овие деца да бидат идни амбасадори на музичката култура во Македонија и надвор од Македонија. Имаше ли интерес од децата? Да, голем интерес, голем интерес, заинтересираност за да се откријат тајните на инструментот. Ние со полно срце и душа им раскажувавме многу работи, им раскажувавме тајните на инструментите, на кој начин и како поскоро да можат да ги совладуваат материјалите кои што ги работат тие. Нормално, со тоа и да поработиме на некои нови материјали. Би сакал во оваа прилика да се заблагодарам на организаторите, на Домот на културата, на раководството на Домот на културата, со сите луѓе кои што се овде вработени, кои што несебично ни помогнаа околу организација на самата летна школа. Исто така и голема благодарност на музичкото школо во Струмица, кој што исто така ни излегува во пресрет и ни ги ослободија нивните простории, да се чувствуваме како да сме дома. Вечерва завршиот концерт, рековме. Да. Што ќе се случува? Што, односно, која е програмата со што ќе бидете застапени? Па, вечерва има разновидна програма, значи ќе бидат застапени, скоро сите учесници учествуваат во вечерасниот концерт. Ќе бидат изведувани дела за флејта, за кларинет, за труба, за хорна. Тука се неколку камерни ансамбли и на крајот има едно специјално изненадување, оркестрација направена специјално за Струмица, тоа нека биде тајна, еве луѓево вечерва кои што ќе дојдат, баш не интересира да видиме како ќе реагираат на нашево изненадување на Струмица и тоа нека биде една благодарност од нас за градот кој што несебично, значи, ни излезе во пресрет, да сето ова биде прекрасно организирано. До година повторно ќе организирате ли ваков летен камп школа или ќе бидете во Струмица или ќе бидете во некој друг град? Па веќе паднаа договорите, видовме дека и самите организатори сакаат да го направиме да биде повторно во Струмица. Јас се надевам дека ќе работиме малце порано околу организацијата, околу целава ситуација со летниот музички камп и па можам и веќе и со сигурност да кажам дека сигурно и наредната година ќе се видиме овде и се надевам многу помасово. Благодарам и успешна презентација вечера. Благодарам, уште еднаш поздрав до сите струмичани, бевте прекрасни домаќини. Прекрасно. За мене тоа е први пат кога сум во тој град за толку денови. Пред тоа имам само поминато, но беше прекрасно да се дружиш со колеги, а и толку многу млади, ние им викаме деца, те не се деца веќе, но прекрасни луѓе, заедно таква прекрасна амбиента, заедно со музиката која што ни е на срце, тоа нема нешто поубаво за еден музичар како што сум јас. Која беше вашата улога на овој летен камп? Јас не мислев да имам улога просто, но така се случи. Мојот колега Васо Ристов ме замоли дали можам да направам еден аранжиман за дувачки квартет, а тоа стана за 16 инструменти. Та направив аранжиман во Струмица на улица. Една песна која јас не ја знаев пред тоа, ама сега се запознав и на мене ми се бендиса многу. И што да кажам, се надевам и на децата да им се бендиса. Секој случај гледам ја свират со кеф. Да. Вашите, еве, има ли талентирани деца овде од оние што беа на посета, односно учествува во оваа летна школа? Вашето, еве, стручно мислење за овие деца што уче или што свире на некој од инструментите? Ми, јас не можам да замислам некој кој што да не е талентиран. Мислам, тука концентрацијата на талент, барем на тие простори, е толку огромна што не може да се посака нешто повеќе. Така да, сите се многу талентирани, многу мили, многу брзо ќе одат напред. Се надевам за прослава на Македонија и на сите држави кон кои тие луѓе припаѓаат. Вечерва ќе диригирате ли на Не, ќе свирам, ќе свирам, ќе имам таа чест да свирам заедно со младите. Да правиме музика заедно. Благодарам и посакувам успешна презентација вечерва на завршниот концерт. Благодарам многу.